А од друга страна има нов непријател кој што денеска се пројави и сака да каже дека има антидржавен елемент во мене. Извинете, ве молам, меѓутоа вие ги продадовте македонските национални интереси. Јас сум Данела Арсовска, председател на Сојузот на стопански комори на Македонија, и јас своето име, нити името на моите членови, не го продадам.